Добар ден, почитувани. Денешна наша гостинка во програмата Радио што се гледа е доктор Моника Грашевска-Илиевска, советник во Советот на Општина Прилеп, мајка, обществено-политичка активистка веќе подолго време. Поводи за разговор има повеќе со доктор Моника, но овој пат ќе и дадеме родова димензија на медиумската писменост. Што значи тоа? Би сакала да проговориме на некој начин и пријателски, но да проговориме и од аспект на политиката и од аспект на професионалноста, колку таа родова димензија е препознатлива, потребно ли е да се кршат одредени стереотипи за жените да добијат иста улога кога станува збор за одредени амбиции или кога станува збор за одредена работа што мора да се заврши и тоа по женски тертип, би рекла. Добре ни дојде повторпат во студиото на Радио Пела. Благодарам за поканата и поздрав до вашите слушатели, односно гледачи на Радио Пела. Би започнала со тој политички аспект. Во политиката сте активни веќе подолго време, а паралелно имате и своја гинеколошка ординација. Колку во ова денешно време има време за сите тие работи, значи да бидете и мајка во повеќе улоги, да бидете и мајка, да бидете и политичар, советник во Советот на Општина Прилеп и воедно професионално да си обавувате својата професија и работа? Ако нештото се работи посветено и со љубов, има време. Денот е долг, па може да се распредели и за семејството, и за работата, и за политиката. Па некако аз сето тоа успам да го менеджирам и успам да одговорам на врските. Значи се е до времето и се е до распоредот, и до посветеността, дали нештото што го работиш го сакаш. Токму за тоа и сакам да проговориме, бидејќи улогата на жената е максимално да даде се од себе, за да може своите амбиции и посветеност да ги оствари. Но во областта на политиката е многу специфично во Македонија, би рекла. Предходно говоревме пред да се договориме за овој разговор. Чинам дека доколку немаше одредени критериуми, немаше да има толку женска застапеност во и во политичките партии, и во советите на општините, но секако и во застапеноста во парламентот македонски. Дали во политиката овие стереотипи се кршат и како ти се чувствуваш како жена политичар која што секако има и своји амбиции? Стереотипите полека, ама сигурно се кршат. Од година во година гледаме дека ние жените сме се поприсутни во политиката. Факт е дека и одредени критериуми мораше да ги применат политичките партии за да има родова еднаквост, па така ете од партијата јас откаде што доаѓам СДСМ, според статусот на партијата ние сме пола-пола мажи, жени во сите тела партиски, било на локално, било на централно ниво. Еднакво сме застапени и мажите и жените. Од тој аспект се повеќе, како што реков, нема и ги кршиме стереотипите. Ако се сака, се и можно, многу е битно ние жените каде ја гледаме нашата насока и ако сме политички определени, тогаш ништо не е тешко. Па и мене како ете, политичар, советник во општината, ми е комфорно и удобно. Не се чувствувам ни малку непријатно со моите колеги од партијата, кои баш ми даваат и чувство на лагодност. Едноставно, равноправни сме, нема поделба на мажи и жени, ама сепак зависи од човекот, кој како се чувствува. Јас се чувствувам равноправно секаде. Дали некој сте забележали одредени одлуки кога зависат од вас, а станува збор за жена, не биле испочитувани од страна на вашите колеги или пак апсолутно нема никаква врска, значи зборот не, нема, и збор независно? Не, нема, баш почитување. Може би па дека сум и жена и малку повеќе ме почитуваат. Никогаш проблем. Годинава чинам дека Советот на Општина Прилеп, односно Општина Прилеп и како локална самоуправа, оформи совет или комисија за родова еднаквост. Функционира ли таа комисија? Функционира, да, редовно се состануваат, знам дека се состануваат и функционираат, има одредени тела и се трудат што може максимално повеќе да вклучат жената во политиката. Дали се служувате од, дали имаше потреба за создавање на вакво нешто или беше чисто обврска за да се создаде таква комисија? Не, имаше и потреба и е добро што се создаде и секоја прилика да ја користиме ние жените што повеќе да дојдеме до израз. Јас мислам нема обесправност, но сепак некоја дискретна некаде има. Добро е преку вакви тела да ги бараме повеќе своите права, да се вклучуваме во повеќе обштествени активности. Мислам дека баш имаше потреба. Одлично. Она што, барем при формирањето на тој совет, мене лично вака ме заинтересира, беше што беше кажано дека одлуката за донесување на таков совет за родова еднаквост беше донесена едногласно од сите советници. И учествуваат подеднако од двете политички или од сите политички партии, подеднако сите имат своји представници. Нема некој повеќе, тука еднакво сите. Сум присуствувала на одредени семинари,
и работилници, каде што особено внимание му се дава на родовата димензија при оформување, при креирање на буџетот. Сметате ли дека жените имаат различни видувања и различни потреби кога станува збор еве за донесување на одредени одлуки за буџетот, за буџетирање или пак одлуки кои се однесуваат, а мажите не ги гледаат? На пример, беше кажано мажите не ги носат децата на училиште, жените ги носат, па не им треба градски превоз, осветлување и така натаму. Многу е подобро жената да води бар тој сектор, затоа што така како го води домакинството, така ќе го води и градот и општината или буџетот. Многу поекономично, повнимателно и по повеќе забележуваш кои се потребите, кои се аномалите. Мислам дека и како прво тој сектор подобро да биде жена. Во нашето обкружување, во соседството во Република Србија, во Република Косово, веќе на видни места, на највисоки државни позиции се жени, премиер, председател и така натаму, но кај на се уште не е дојдено тоа време. Што мислите дека е пресудно за да може да и се даде на вистина таква висока позиција на жена? Ми се чини дека предходните избори, кандидат за жена председател на Македонија беше една кандидатка, но дојде ли време кај нас да се смени во однос на тоа нешто? Мислам дека е дојдено и мислам дека наскоро ќе се случим. Мило ми кога ги гледам соседните земји, ако нешто сме го гледали во Финска или во Нов Зеланд, каде што премиерки се жени, конечно, ете во соседството, во едно Косово, во една Србија ги има, мислам дека следниот наред сме ние и ќе се случи. Сепак зависи од амбицијата на жената, колку е таа амбициозна, упорна и способна. Сигурно тој пат е трнлив. Без разлика, пак ја кажам, колку велиме ние сме равноправни, има тука препреки, има тука пречки, треба силна волја и енергија. Јас сум дека за многу скоро време ние и ќе имаме пример на жена на високо место, било да е тоа председател на собрание, премиер или председател на држава. Но воедно да напоменеме дека сме имале жени на високи државни позиции, можеби не на највисоките. Да. На високи државни позиции, кои што на вистина заслужиле респект и внимание, и токму таа позиција, од позиција на политичар, член и советник од партијата на СДСМ, ве прашам на која политичарка од Македонија или од регионот, од светот, се огледувате и е ваш пример за амбициите во областта на политиката? Има повеќе, но прва на памет ми паѓа Радмила Шекениска, некоја која би ми била пример како треба жена политичар да изгледа. Упорна, борбена, интелигентна, паметна, одмерена и секогаш на високи позиции, еве сега ја гледаме на ниво на Европа, во највисоки тела на социалистичките партии е токму таја. Значи, ако се сака, се може и да се преминат и границите на Македонија и да се појди малку пошироко и погоре. И од тој аспект би спомнала како еден пример, модел, како жена политична треба да изгледа. Сметате ли дека во тој дел треба повеќе да се вложи напор за да се постигне целта која што ви е зацртана како амбиција, еве да речеме, иден пратеник или идна министерка и така натаму? Повеќе ли треба напор жената да вложи за да успее? Сигурно треба повеќе напор, и да не, таа има семејство, таа има обврски, треба многу да направи одрекување дома, затоа што такви големи ангажмани значат две третини од денот да појди на политиката. И тоа треба да го сакаш, да го можеш и навистина сака повеќе напор. Но во секој случај и партнерот да разбере и дека... И партнерот, да, дека... И да го почитува. Да го почитува, апсолутно, без него ништо. Сигурно. Сега ќе преминеме на оние други полиња на кои што нормално сте активна, пред се на вашата професионалност. Вие сте доктор гинеколог, имате своја ординација и тука повторно оној дел што се однесува на она женска сензибилност. Колку емотивното кај вас влијае како жена да се поврзите со вашите пациенти, може ли тоа да се тргне малку настрана, бидејќи навистина е специфична вашата професија? За среќа работам една од најубавите професии, гинекологијата, зашто во 90% случаевите станува збор за водење на нормална бремност, која што секогаш завршува со, скоро секогаш завршува со среќен крај, добивање на бебе. И јас сум сведок на најубавите моменти во семејствата на моите пациенти. И понекогаш сум благословена колку убава мојата работа визави да речеме други специјалности кои постојано се бават со патологија и со болест. Основно, примерно, за секој лекар, за добро да се работи својата работа, емпатија, сочувство, ако го немаме тоа, никој од нас не е добар лекар. Мора да се поврзиме со своите пациенти, да ги разбериме за најдобро да му помогнеме. Ако не ја почитуваш и разбираш тугијата болка, тешко можеш да дадеш максимум се од себе и да помогнеш.
Па и како се поврзувам со пациентите? Се поврзувам во добра, а уште повеќе во лошо. И тагата, и не е секогаш се добро, има и лош исход, има лоши вести, уште повеќе те поврзуваат со тие пациенти. Да, и тешко е да се дистанцираш, и не треба да се дистанцираш, затоа што не си добар лекар. Го добивме одговорот на прашањето зошто некои одредени професии навистина има повеќе жени од мажи. Тоа е секако медицината, тука секако станува збор и за новинарството, би рекла, и за образованието, каде без чувства не мора може да се постигне. Мора сензибилитет за работата, мора да ја чувствуваш, мораш да имаш емпатичност, инаку нема најдобро цето тоа да заврши. Во рамките на овој разговор, мене ме интересира, не знам колку ќе можете приватно да се искажете, вашата улога во домот, со вашиот сопруг и лично се знаеме како поранешни спортисти, тој поранешен ракометар и јас исто така. Колку во вашиот дом се поделени машко-женските улоги и дали еве имате разбирање и вие, но и тој кон вас, за улогите кои што ги имате во моментов, а тие се повеќе? Без разбирање, јас немаше да сум овде каде што сум. Мојата специализација беше 5 години, надвор од Прилеп, во друг град, две мали деца, кои немав поддршката, немаше специализацијата воопшто да ја завршам. Поделба на обврските немаме дома, ами заедно ги вршиме, кој кога може, кој повеќе, кој помалку, ама заедно. И без разбирање, поддршка, било каде, во било кое семејство, не може ни едниот, ни другиот партнер да оди напред. Мора да има компромис, мора да има поддршка и разбирање. Па така, фала Богу, јас од мојот сопруг имам голема поддршка. На крајот од разговорот, едно прашање кое што сега ми се наметна во моментов, а тоа е, се ближат избори парламентарни. Докаде се вашите амбиции на политички план? Дали еве сте во кругот на најтесен избор за кандидат за пратеник од Прилепо од партијата на СДСМ? Сепак на прво место мене ми е медицината, мојата амбуланта и моите пациенти и не мислам да ги напуштам и да заминам повеќе понатаму во политиката, иако мислам дека можам и би успеала и добро би ја работала, ама примерна професија, спред се сум гинеколог, пред се сум лекар и сепак би останала тука на локални рамки во Прилеп, што можам преку општината како советник да направам и тоа мене ми е доста, што повеќе сакам и време и енергија со моите пациенти. Јас, вистинската Моника, е во амбуланта. Благодарам многу за разговорот. Благодарам за поканата. Секогаш искрено и секогаш со доверба, но довербата е взаемна. Благодарам. Во секој случај, ми беше чест и задоволство да бидете во студиото на Радио Пела. Следниот пат се надевам дека ќе имаме исто така убави вести и убав разговор. Благодарам, што еднаш.